Благодарам, председателе. Почитувана јавност, денес владата предлага нови заменици министри за два многу важни ресори, тоа се образование и одбрана. За ресорот образование е предложен Дритон Сулјемани, а за одбрана Адмир Шабани. И овој пат станува збор за политичка одлука, низ која лесно се согледува кои се приоритетите на власта, дали во компетенциите или во коалицијските калкулации. И тоа во ресори кои што се клучни за безбедноста и за иднината на младите, а со тоа и за иднината на државата. Предложените заменици министри се луѓе со партиски функции, потпароли, но не се и со потврдени професионални резултати во сферата кои што треба да ја водат. Не сум сигурна дали знаат дека образованието не е партиски проект, бидејќи оваа влада го третира токму така. Ниту пак дека одбраната не е дел од партиски маркетинг, ниту место каде што треба да се згрижат партиските кадри, иако тие тоа го прават дури по цена да се наруши безбедносниот систем. Сведоци сме што се случува во изминативе речиси 2 години од кога владее ВМРО, ДПМН и коалицијата. И кога станува збор за образованието, и кога станува збор за националната безбедност. Денешното именување на замениците министри се уште една јасна порака дека политичките позиции ги заменуваат позициите на компетенции. Одбраната е стратешки ресор кој бара професионалност, доверба и лидерство. Предложениот заменик министер за одбрана, како поранешен потпарол на изборната комисија, веројатно има комуникацијски вештини, но тоа не е и не смее да биде главната квалификација за позицијата која што директно влијае на нашата безбедност. Со тоа само уште еднаш се потврдува дека оваа влада нема намера да направи нешто добро за државата, да направи функционален систем. Незиниот приоритет е да ги задоволи коалицијските потреби и ништо повеќе од тоа. Живееме во време на најсериозна безбедносна нестабилност во Европа, по Втората светска војна. Живееме во услови на војна на европскиот континент, зголемени геополитички тензии, хибридни влијанија и растечки глобални предизвици. Македонија е членка на НАТО. И тоа е добро што е членка на НАТО во едни вакви услови. Меѓутоа, може да заклучиме дека оваа влада е една од најлицемерните влади кои што сме имале досега. Бидејќи денес и премиерот со гордост зборува за нашето членство во НАТО, но да не заборавиме, во предизборието велеа дека Преспанскиот договор не е завршена работа. Тоа навистина е големо лицемерие. Денес, во вакви безбедносни услови, знаеме дека тоа е еден од најдобрите договори кои што се склучени. Затоа одбраната не смее да биде дел од коалицијски договори. Во ваков период на светски предизвици потребни ни се најкомпетентни луѓе, а не најлојалните на партијата и коалицијата. Почитувани, образованието во Македонија го живее периодот на најголема неизвестност во последната деценија. Се прават реформи без јавни расправи во партиски кругови, а отсуството на транспарентност оди дотаму што се кријат имињата на тимовите кои ги предлагаат реформските мерки. Образованието е во целосен хаос на сите нивоа и во сите сегменти. Незадоволството на наставниците, учениците, универзитетските професори и студентите од брзите и неосмислени реформи, кои се прикажуваат како реформи за подобрување на квалитетот, е очигледно и јасно изразено во јавноста. Во ваков момент, кога јавноста укажува дека министерката е една од најслабите алки во владата, очекувавме дека заменик министерот ќе биде лице со докажана експертиза во образовните политики, со солидни искуства и со јасна визија. Но неговото CV, кој е на 2 странички, не го потврдува тоа. Напротив, тие 2 странички се совсем доволни да се потврди неговата некомпетентност за позицијата која што му се доверува. Состојбите во образованието се сериозно загрижувачки. Потврда за тоа беа забелешките кои што ги упатувавме од оваа говорница, а кои се истите забелешки во извештајот на Европската комисија, особено во делот на инклузијата и дискриминаторските компоненти во овие закони.
Да ве подсетам дека од оваа говорница опоменував дека со таквите законски решенија се овозможува поттикнување на булингот, односно меѓуврсничкото насилство, како и поголема обесправеност на девојчињата. Повикував на свесност дека во време кога насилството врз жените и девојчињата и врз маргинализираните групи се секојдневие, ваквите законски решенија само ќе ги усложнат процедурите и правните лавиринти за жртвите, а со тоа ќе ги охрабрат насилниците. И за жал, денешните настани тоа го потврдуваат. Одлуките што ги носи министерката и оваа влада во ресорот образование се непостојани, бидејќи се лошо осмислени и често резултат на идеолошката матрица која што се негува во владата. Па така, имаме учебници, па немаме. Па добиваме препораки да учиме од серии или од материјали изработени од БРО, кои што министерката решила да ги нарече учебници. Имаме нов закон за средно образование, па немаме. Потоа се менува постоечкиот закон во повеќе наврати, најчесто препишувајќи амандмани од опозицијата, кои претходно во амандманската расправа биле одбивани. Имаме нова концепција за гимназиско образование, представена како сериозна и неопходна реформа, па по силните негативни реакции во јавноста, особено од стручната фела, таа се повлекува и се преработува. Ги исклучуваат педагозите од како наставен кадар по трето оделение, па по силните реакции ги враќаат. Бришат со децении утврдена терминологија во Законот за основно образование, кој се однесува на основите за дискриминација, а потоа силно ја бранат истата терминологија во Стратегијата за образование. И сега има предлог текст за високо образование, кој јасно го загрозува напредокот на младите академски кадри, поддржува непотизам и, што е најстрашно, ја уништува автономијата на универзитетот. По силните реакции во јавност, особено во академската заедница, веќе се најавуваат измени на предложениот текст. Мислам дека е доволно за да се илустрира состојбата во образованието, иако има уште многу да се зборува. А во образованието секогаш погрешните одлуки денес ги плаќаат идните генерации. За крај, почитувана јавност, и одбраната и образованието страдаат од партизација и некомпетентност. Кога кадровските решенија се темелат на коалициски калкулации, а не на стручност, тогаш напредок нема. Образованието и одбраната се исклучително важни за една држава. Одбраната ја штити сегашноста, а образованието ја гради иднината. Но секако и овие кадровски решенија добро ќе се вклопат во оваа влада, која секојдневно покажува неспособност во секој сектор. За жал имаме незадоволни работници, незадоволни земјоделци, незадоволни студенти, наставници и професори, маргинализирани групи без системска поддршка, полиција која што добива заштитни елеци како спонзорство до обложувалница, незаштитени жени од насилство и како последица на тоа самоубиства, убиства и есхумации на жртви за кои претходно никој не реагирал, иако имало насилна смрт. Но затоа имаме власт која не донесе до тука и упорно се бори да го задржи примадот на најнеспособната влада досега. Ви благодарам. Јас ви благодарам и на вашиот говор имаме реплика од пратеничката Благи.